Прекрасно музичко уживање за љубителите на класичната музика приреди Квинтетот на Музичка младина на Македонија со концертот што го одржа во Центарот за култура Бели Мугри. Составот, кој вообичаено изведува музика од различни стилови, пред кочанската публика се претстави со дела од класични автори. При тоа беа исполнети препознатливи звуци од Моцарт, Хиндемит, Ибер и Бизе. Програмата менуваме. Оваа година настапивме во Културно-информативниот центар, Салон 1919 во Скопје, во Дауд Паши Намам. Заедно со нонетот при Музичка младина настапивме и во Софија, повторно во Скопје, и по овој концерт ни следува уште еден во Куманово. Каевска истакнува дека е задоволна што е дел од Квинтетот на Музичка младина, затоа што тој овозможува напредок во кариерата. Да се музицира и да се дружи со прекрасни музичари со кои што јас имам чест да настапувам е супер и искуство и се надевам дека уште долго ќе продолжиме да свириме заедно. Настапот на младите музичари од дувачкиот Квинтет на Музичка младина беше проследен со долготрајни аплаузи од присутните во фојето на Центарот за култура Бели Мугри, што само говори дека ваквите културни настани им се потребни на граѓаните на Кочани.